Вагон полн со патници излета од шините синоќа на пругата Велес – Битола кај населбата Чашка. Повредени нема, но вистинска драма се случувала во моментот на несреќата. На 2 километри од станицата во Чашка, претпоследниот вагон на возот кој од Скопје патувал кон Битола, околу 20 часот се излизгал од шините. Очевидците раскажуваат дека почувствувале силен тресок, багажот почнал да лета наоколу, а дел од патниците од силината на ударот паднале на подот. Наеднаш се откачи сето и почна се треси, ние тука бевме над колцата. И одма се скривавме под седиштата и така застанавме. Да, да, многу. Одма беше провалија тука. Имаше преголем Децата вака ги држеа што се Со деца што бевме, пошто ние со деца мали бевме, почна пајџа, торбици, таква работа, на 500 метра застана. Имаше позади деца што се исплашија. Се. И плюс и ние. Дома се врат. Па децата пискаа, да, да. Вагонот излетал од шините кога осовината што ги спојува задните тркала се откинала. Половина километар возот ги влечел откачените тркала по дрвените прагови, а потоа закочил. Излетувањето на вагонот предизвикал и дефект на пругата, но од Македонски железници велат дека таа ќе биде оспособена, но на оваа делница возовите ќе мораат да возат многу споро. За десетина дена ова е трета железничка несреќа. Патниците се плашат да патуваат со возови и велат дека тие се небезбедни. Може да кажеме дека сме исплашени да преземат нешто Македонски железници, пошто не сакат ништо да преземат. Се возите често со воз? Нон-стоп се возиме со воз, што ние работиме во Скопје и никакви, апсолутно. За џабе плаќаме карта. Овие возови не се поќе за возење веќе. Врнеше, ми капеше на глава. Дуваше од сите страни. Се плачеа сите, бе, замрзнаа луѓето. Ноќта, сношти иде во 2 сатот тргнав од Битола. Пред три дена и од Синдикатот на машинскиот персонал во Македонски железници предупредија дека безбедноста е влошена и можни се тешки железнички несреќи. За среќа, синоќешната помина без жртви, но се почестите инциденти ги оправдуваат стравувањата за поголеми трагедии.